бурен состанок, на моменти напнат. Меѓутоа, одлуката што ја донесовме мора да ја почитуваме, дали некого му се бендисува или не. Јавниот градски превоз на ден 22. јануари 2024. Од утринските часови до 9 часот наутро ќе функционира со сите возни единици што во делничен неделен ред собраќаат на линиите во Скопје, значи 270 автобуси утрово излегуваат. А понатака како ќе се одвива во текот на денот? Па видете, ние го најавивме нашето присуство на седницата на Совет на град Скопје, значи вработените на ЈСП утре ќе бидат таму во 10:30, половина час пред започнување на седницата на Совет. И од одлуката на Советот на град Скопје ќе зависи како ние ќе се поставиме и како ќе се однесуваме после таа седница. Сепак ние, вработените, имаме срце, како што рече пресега Мичо, имаме и душа. Значи, за тој народ ќе излеземе утре до 9 часа сабајле. После тоа прекинуваме со работа. Сите возила ќе се повлечат во гараж. Имате ли очекување дека ќе има позитивен резултат седницата утрешна? Па видите, јас очекувам дека ќе има. Јас очекувам. А ако нема, после тоа оние нека размислат што понатака. Ние знаеме што понатака. Меѓутоа, оние нека размислат што ќе превземат понатака.